Денес во нашиот Центар за ресоцијализација и рехабилитација на корисници на дроги и нивни семејства доделуваме дипломи на наши клиенти кои завршија обуки во Работнички универзитет Кочо Рацин. Овој проект е помогнат, финансиски помогнат од Единицата за имплементација на проектот за ХИВ-СИДА, превенција на ХИВ-СИДА, туберкулоза и маларија. Со нивна финансиска поддршка пративме 20 лица на обуки за болничари, сервисери за клима уреди, физикална терапија. 13 луѓе ги завршија курсевите. Денес во овој центар имаме доделување на дипломите на лицата кои ги завршија курсевите. Во текот на изминатата година, 2012, од програмата Сервиси за поддршка на сексуални работници, тројца сексуални работници завршија курс физиотерапевти. Од фидбекот кој што го имавме од нив, позитивни се сите коментари во однос на завршените курсеви. Сестра која што ме водеше, имав прилика да се слушнам по телефон. Беше многу задоволна. Излезе дека јас сум класна, така некако, како родител кој ќе иде на родителска и кој ќе каже сите се супер и сите се прекрасни. Обуката траеше 3 месеци у војна болница. Учевме како да смениме инфузии. Ми кажа дека сте успеале и во болница сте влегле на лице место, така да ја мислам дека било интересен. Многу интересно. Заедно со другите колеги, ако можам така да ги наречам, идевме нонстоп по соби, носев луѓе у сала, зимав од сала. Се надевам дека во иднина ќе се вработиме негде, па ќе се докажеме. За мене значи многу ова искуство, зашто еве 33 години имам, прва диплома ми е у животот мој. Да, планирам да се вработам, да ја поправам мојата кариера и да му докажам на луѓето дека сум се сменил стварно многу. Тоа е. Оваа соработка ќе продолжи оваа година. Има и нови, значи, кандидати кои што ќе бидат запишани на курси слични на ова. И се надеваме дека вие ќе бидете пример дека, еве, барем некои од вас ќе успеат да најдат работа со овие дипломи, ако сакам сите да најдат.